Безбедносните служби на земјава будно ќе ја следат состојбата на јужната граница и покрај тоа што мигрантите и бегалците кои вчера се судрија со полицијата почнаа да се повлекуваат од импровизираниот камп во близина на Солун. Министерката за одбрана Радмила Шекеринска вели дека тоа не треба да ги релаксира службите и додава дека се во постојан контакт со грчките колеги кои успешно се справуваат со настаните. Оваа држава покажа и претходно дека е подготвена да се справи со предизвикот. Институциите координираат не само помеѓу себе, туку и со нашиот јужен сосед и ќе продолжиме многу внимателно да ја следиме состојбата поврзана со мигрантите и да гарантираме безбедност на нашите граници и безбедност на нашите граѓани. Грчките новински агенции јавуваа дека над 800 мигранти и бегалци се вратиле назад во прифатните центри од импровизираниот бегалски камп кај Дијавата. Процесот на враќање назад со автобуси траел скоро цел ден. Мигрантите го напуштија прифатниот центар Дијавата во четвртокот по лажните информации дека балканската рута е отворена и тргнаа на пат кон земјите од Западна Европа. Во изминатите три дена, мигрантите во неколку наврати се судрија со грчката полиција во обид да стигнат и да ја преминат грчко-македонската граница. При вчерашниот судир, грчката полиција одговори со солзавец, при што повреден бил и еден фоторепортер. Инцидентот според Reuters настанал откако дел од мигрантите и бегалците почнале да фрлаат камења и шишиња кон полицискиот кордон.